Некои животни се наречени грабливци. Грабливците се животни кои ги ловат другите животни за да се прехранат. Животните кои ги ловат се нарекуваат плен. Лавовите се пример за грабливци и тие ловат животни како што се зебрите и газелите. Овие зебри и газели се плен на лавовите. Лавовите се приспособени за да го ловат пленот со кој ја делат околината. Грабливците имаат остри канџи и заби за да го зграпчат и убијат пленот. Други грабливци, на пример кобрата, вбризгуваат отров во нивниот плен. Тоа може да го убие или да го парализира пленот доволно долго за да може грабливецот да го фати. Лавовите и другите грабливци немаат широк видик. Ова значи дека нивните очи се поставени на предниот дел од главата. Тоа им овозможува полесно да ја одредат далечината и големината на животното кое го ловат. Животните кои се плен се приспособени да избегаат од предаторите, бидејќи имаат очи на страната од нивните глави, што им дава поширок видик на тоа што ги опкружува. Така, можат и да забележат грабливец пред тој да ги нападне. Некои од животните кои се плен се камуфлираат, така што нивните тела имаат шари или бои кои прават да бидат тешко забележливи за грабливците. Но исто така, камуфлажата може да биде искористена и од страна на грабливците. Тигрите имаат ленти кои им помагаат да се скријат во високата трева. Благодарение на нив, пленот, како што се антилопите, често не ги гледаат, освен кога е веќе доцна.